Годишно во Македонија умираат околу 20.000 луѓе. Повеќе од половина од болести на циркуларниот систем, а втора причина за смртност се малигните заболувања. Според податоците од Институтот за јавно здравје, од 2006 до 2016 година бројот на починати од рак во земјава е зголемен за 13,5%. Во 2006 се регистрирани 3419 смртни случаи, во 2010 3705, а нивниот број во 2016 има пораст и изнесува 3882 умрени лица. Смртноста е сигурно и кај нас и по проценти малце поголема, не толку драстично, него од некои најразвиени земји, нормално, затоа што како порано откриете некоја болест, така и побрзо ќе ја лечите и поадекватно. И затоа е смртноста зголемена у земји со понеадекватни не само ресурси и организација на здравствена служба. Од рак повеќе умираат мажите за разлика од жените. Најчеста причина за смрт кај мажите е рак на белите дробови, а жените најмногу страдаат од карцином на дојка. Околу 30% од вкупниот број на смртни случаи во Македонија се поради неколку фактори: цигарите, лошата исхрана, недостиг на физичка активност, но голема улога има и квалитетот на здравствениот систем. Најмногу смртни случаи има во Скопскиот и во Пелагонискиот регион. Во 2016 година во Скопско стапката на починати изнесува 351,8 на 10.000 жители, а во Пелагонија 126,2 на 10.000 жители. Скопскиот е најголем и по број на жители и по број на институции, но сѐ уште нема објаснување за Пелагонија. Недоволно студии се направени, и можеби тоа би требало во иднина да се прави, токму да се поврзат податоците за смртноста со еколошките услови, земјоделието, производството. Подобра превенција, лекување и помала смртност би постигнале доколку конечно Македонија добие регистар на заболени и починати од рак, кој со години се заговара. Ракот е водечка причина за смртност на светско ниво. Според податоците на Светската здравствена организација, се предвидува бројот на смртните случаи во светот да се зголеми на 13 милиони до 2030 година.